Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Значи, моравме да се отвориме кон светот, а еден од условите беше да се прави приватизација. Значи, не беше тоа некоја волја, желба, во тогашно време, тоа беше изнудено. Мораше така да настане. И тогаш почнавме да ги читаме, не и јас не бев творец на нашиот концепт за приватизација. Творецот беше англичан, со македонско ове потекло, Ченто Велјановски, кој што дојде кај нас во Македонија, работеше една канцеларија до мојата во тогашниот Републички фонд за развој и направи еден концепт кој што беше нешто да може да биде прилагодено кон наши услови, но сепак да биде препознатлив на оно што се вика капитализам. Се движевме во таа насока и тоа беше тоа. Ние ја направивме еден специфичен модел, имаше, се разбира, други модели во светот, но се правеше некој вид кој што најмногу требеше да одговори на она позиција која што имавме, а особено што до тој временски период веќе имаше на сојузно ниво одредени приватизациони модели кои што беа направени и веќе дадоа некои резултати, а интересно беше што нашите предпријатија многу брзо го прифатија тој модел на Анте Марковиќ, на тогашниот премиер, иако другите југословенски републики во тоа време сепак се воздржаа, значи не влегоа толку. И процесот на приватизација кој што почна кога ние се осамоставивме како држава, кога се станавме, значи Република Македонија, посебна држава, посебен интитет, се издвоивме од Југославија. Тогаш моравме да ги прифатиме сите онија, да кажем, процеси кои што претходно беа, да ги наследивме. И затоа е направен еден специфичен облик на приватизација кој што одговараше на тоа, на тоа време. И точно тоа морам да кажам дека еден огромен дел од фирмите беа веќе со голем процент приватизирани од постарите југословенски модели и сега требаше само да се доврши. Со овој новиот модел, македонскиот специфичниот, мораше само се доврши. Еве, например, да ви кажам, го следев интервјуто пред малку со Джумајлија, со предходните, дај да кажам, газди или луѓе кои што биле инволвирани таму. Земјоделските комбинати во моје време, додека јас бев директор на Агенцијата за приватизација, беа изземени, не влегуваа во процесот на приватизација. Тие, како и инфраструктурните, значи ЕВН, рафинерија, сите тие беа надвор од процесот, земјоделските комбинати комплетно сите. Така што јас за овој процес, што беше објаснуван, не знам ништо, односно знам толку колку што беше достатно тогаш во јавност. Но не бев директно инволвиран и не можам да кажам некои детали за тоа. Се разбира дека кога се бира модел за приватизација и кога ќе се избере некој модел, каков е да е, а нема друга рецептура, не може да се бара некој кој што е бил идеален, секоја земја го прилагодуваше кон тоа што и беше на располагање. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.